Среќен сум што денеска токму на Скопска Црна Гора, овде Раштак може да ја отпочнеме првата планинска трка во организација на Општина Газибава и маратонскиот клуб Делта. Ова традиција која што треба да прерасне во наредните години е со цел да ја промовираме убавината на Скопска Црна Гора, потенцијалите кои што ги има и сето она што треба да представа мотив и на Општината Газибава и на овие природни ресурси кои што располагаме. Младе да излезат во природата и да се забуваат. Исто така, ќе се потрудиме да станат и љубители на природата, а со тоа и во наредните години да ја зголемиме должината на ова трка. Трката ќе биде поделена во три категории, и тоа на професионални учесници, аматери и на VIP гости. Најдолгата должина ќе биде од 13,5 км, каде што ќе учествуваат професионалците. Полупрофесионалците, аматерите и рекреативците ќе бидат на патека од 6,7 км должина и VIP учесниците во должина од 2 км. За најдобрите обезбедивме симболични парични награди. Со ова сакавме навистина младите да ги излеземе во природа, а Скопска Црна Гора да се потруди комплетно да овозможи убав амбиент, престој на учесниците и на најуспешните им посакувам успешна трка и нека победат најдобрите.